Задолжително носење заштитна маска и дезинфицирање на рацете на самиот влез од маркетот. Ова се мерките кои се преземаат низ тетовските маркети, а работното време е скратено во согласност со полицискиот час. Владимир Димовски од Жито маркет вели дека се почитуваат мерките кои ги донесе владата, а тие се грижат да нема големи гужви со потрошувачи. Работиме со скратено работно време, со оглед на полицискиот час. Дали се и помалку вработени ангажирани или сте поделени во смени? Поделени смо по смени, во две смени, кои што почнуваме со работа од 7, па се до 18 часот. Се почитуваат ли мерките од граѓаните? И кои мерки ги практикувате во маркетот? Да, во огледно се почитуваат мерките на граѓаните кои си носат заштитна маска и кои што треба да држат растојание на 2 метра во маркетот, редовно се дезинфицираат при влез на маркетот. Имаме дезинфекција, средства за дезинфекција, имаме оставено и брисачи и средства што кои они при влез на маркетот си ги мијат рацете со дезинфекција и си влагаат како што треба нормален ред. Има ли гужви периодов? Запазуваат ли ред граѓаните? На пример, ако има повеќе од колку што треба да има присутни клиенти внатре, дали вршите контрола и дали ги упатувате да почекаат надвор и слично? Да, со оглед на тоа имаме и редар кој стои пред маркет и кои пуштаат по двајца во маркет, додека пазаруваат и после нормално си влагаат, они излагаат, други влагаат. По завршувањето на смените, просториите во маркетот се чистат и дезинфицираат, активност која вработените ја извршуваат секојдневно.